Значи, денеска продолжуваме на вториот ден од кампањата за промовирање на Движењето БЕСА и коалицијата Можеме. Тука сме за да ги промовираме нашите политики и тоа што ќе го направиме во следниот мандат од 4 години. Значи, успеавме овие 3 години што поминаа, Македонија да ја направиме членка на НАТО и сега со поддршка на граѓаните гарантираме дека во овој мандат ќе ги отвориме минимум 80% од сите поглавја за членство во Европската Унија. Со тоа, значи, не само формално, туку и реално гарантираме дека ќе се подобри животот на граѓаните, ќе се зголеми минималната плата, ќе се зголеми просечната плата, ќе се зголеми поддршката за малите бизниси и инвестиции во образование, во здравство, во инфраструктура, се со цел, значи, на крајот на мандатот и реално животот и, значи, животот на граѓаните да биде поблизок до тој на граѓаните на другите земји членки на Европската Унија. Значи, следниот мандат е за нас многу важен, затоа што претходната влада ВМРО-ДУИ ја врати назад Македонија. Овие 3 години успеавме да ја вратиме на евроатлантските, нели, патеки, но сега гарантираме дека овој мандат и реално ќе се подобри животот на граѓаните со сите мерки кои ќе ги превземе следната влада.